Во недела ќе бидат одиграни натпреварите од 30-тото коло на Првата македонска фудбалска лига, со што пополека влегуваме во самата завршница од сезоната, а која ќе се доигра со една екипа помалку, откако ВОСКА Спорт од Охрид се откажа од понатамошно натпреварување, па тимот автоматски оди во најнизок ранг на натпреварување. Дерби за опстанок ќе играат БЕСА и Брера Струмица, директна дерби пресметка за опстанок во елитата на две екипи кои водат тешка борба за опстанок, а трите бодови ќе бидат императив во Гостивар и на двете екипи. Актуелниот шампион Струга на домашен терен ќе го пречека лидерот Шкендија од Тетово, каде гостинот ќе сака три бодови за да биде чекор поблиску до титулата. На Чаир соочување на Шкуп и Вардар. Екипата на Гоце Седеловски е во одлична форма, а против Шкупи, која е во резултатска криза и нема триумф на последните пет меча, ќе бара нова победа и со тоа Вардар сезоната да ја заврши на шестото место, а секако фокусот е на финалето од Купот на Македонија против Струга, каде Вардар ќе сака да ја освои куп титулата и да обезбеди излез во Европа. Дерби на Работнички и Силекс, дерби на третиот и вториот на табелата. Ромотичарите се сигурни на третото место и имаат билет во рака, а пак Силекс, кој има четири бодови негатива во однос на лидерот Шкенди, и натаму се надева на титула и затоа против Работнички нема право на грешка. Гостивар на домашен терен ќе игра против Пелистер, а победата ја посакуваат и едните и другите. Во рамки на ова коло слободна ќе биде екипата на Тиквеш, која требаше да гостува во Охрид кај ВОСКА Спорт.